Еве се јавуваме од местото каде што свечено беше пуштена во употреба новата катна гаража во пресрет на новогодишните празници, токму во периодот кога има и најголема фреквенција од возила во центарот на Скопје. Сега направена на две нивоа со вкупна површина од 20.000 метри квадратни, со 440 паркинг места и уште 70 службени, значи некаде околу 500 паркинг места, ќе биде навистина добре дојдена токму во овие годишните празници. И она што е промотивно, сега во следните неколку месеци ова гатна гаража ќе можат граѓаните да ја користат бесплатно. Исто така беше пуштен во употреба и площадот Мајка Тереза, кој фактички се наоѓа над самата катна гаража, тука на левата страна на брегот на Вардар. Обезбедува 440 нови паркинг места, што секако ќе го олесни со овакиот паркирањето и ќе им помогне на граѓаните на Скопје кои сакаат од различни причини да паркираат во овој дел на градот. Тука има доста државни институции, доста објекти кои што, во кои што дневно се движат многу луѓе, така што ова подземна катна гаража беше необходност. На денешното свечено пуштање во употреба нова катна гаража, која ќе потенцирам уште еднаш како информација до сите граѓани, ќе биде бесплатна за користење во следните неколку месеци. Заинтересирани тука кои што гравитираат во центарот, на Скопје, има 440 паркинг места. Исто така премиерот Груевски потенцираше дека веќе е изготвен и законот за здравствени слободни зони, кој што треба да придонесе за развивање на здравствениот туризам. На владата веќе го донесе во владина постапка законот за здравствени слободни зони и пропратните закони што се потребни за да функционира тој закон и го испрати до парламентот. Со законот, всушност, ние сакаме да мотивираме, да охрабриме инвеститори кои што се занимаваат со инвестиции во болници, во клиники, во здравство и така натаму, да инвестираат во овие слободни здравствени зони пред се и над се заради правење на здравствен туризам. Имено, законот предвидува дека секој оној кој ќе изгради клиника, болница и слично во рамките на слободните здравствени зони ќе биде ослободен од данок на добивка 10 години, 10 години ќе биде ослободен од персонален данок на доход, а исто така 10 години ќе биде ослободен и од сите давачки за набавка на опрема, апарати, помошен медицински материјал, помагала медицински и слично. И на тој начин ќе му се даде дополнителна конкурентна ценовна предност во правец на тоа да развие здравствен туризам. Значи, во Македонија и онака цените на здравствените услуги се далеку пониски отколку во развиените западни држави, но со овие ослободувања дополнително се мотивира. Се мотивираат потенцијалните инвеститори да изградат нови болници, а доколку пак изградат и универзитети во рамките на тие болници, односно медицински факултети, тогаш ослободувањето може да биде и до 15 години. Од друга страна, со цел пак тие да не бидат нелојална конкуренција на веќе постоечките или идните приватни здравствени установи во Македонија, надвор од слободните здравствени зони, се предвидуваат и мерки за со кои што ќе се воедначат, односно ќе се изнивелираат цените кога станува збор за домашни пациенти, значи пациенти од Република Македонија и од сите соседни земји. Така, освен ова, председателот на владата, господинот Груевски, најави дека почнувајќи од јануари се зголемуваат и средствата за како помош за енергетската сиромаштија. Проектот за заштита на енергетска сиромаштија, кој што започна во 2010 година, ќе продолжи и наредната година. Како што знаете, ние во нашата програма ветивме дека во 2016-та од 800 ќе се зголеми на 900 денари, а во 2017-та на 1000 денари. Така што од следната година, односно од 1 јануари, средствата кои што ќе ги примаат примателите на помош во вид на преку врстата за енергетска сиромаштија ќе порасне од 800 на 900 денари, а по една година и на 1000 денари. Тоа го ветивме во програмата и тоа ќе биде реализирано. За оваа цел во буџетот на Република Македонија одвоени се околу 1,5 милион евра
и зголемувањето ќе почне од јануари месец, односно со примањето на средствата за месец јануари. Ти благодарам, Игор Манасиевски, беше тоа со деталите за денешните настани, меѓутоа и за проектите кои што ги најави денеска премиерот Груевски. Ти благодарам, Игор.